семејството на народите, со Библија на свој современ книжевен јазик, во 1990 година се вброи и македонскиот народ. Биографот на архиепископот Доситеј Илиевски тоа одлично го забележал кога напишал: сепак, посебно внимание заслужува она што представува досега највисок дострел во издавачката дејност на Македонската православна црква. Тоа е Светата книга, Библијата на македонски јазик. Овој чин со право се смета за најголем настан по првото издание на историјата на македонскиот народ. При промоцијата на Библијата на македонски јазик на 18. октомври 1990 година беше објавено дека со овој чин македонскиот литературен јазик станува достоен да се вброи во редот на неколкуте стотини јазици на кои досега е објавена Библијата. Називот Македонска Библија дошол сосема природно, како и називите на библиите на другите народи, например Новата англиска Библија, Руска Библија, Грчка Библија, Српска Библија и така натаму. Македонската Библија, покрај тоа што стана членка на фамилијата Библии на Британското и инострано библиско друштво, во врска со овој голем издавачки потфат, во 1990 година беа организирани повеќе промоции во Македонија и меѓу македонците во светот. Овој значаен културен настан, меѓутоа, бил повод за вознемиреност кај некои високи политички и црковни кругови во соседна Грција, како и кај некои нивни дипломатски представништва и црковни институции, меѓу кои посебно место зазема управниот одбор на Институтот за национални и верски прашања од Солун. Таквото негаторско однесување на овој институт од Солун особено ескалира во 1996 година, кога со своја резолуција го оспори суверенитетот на Република Македонија и автокефалноста на Македонската православна црква. Истата година, Светиот Синод на Македонската православна црква одлучи да реагира во интерес на вистината и зачувувањето на достоинството на македонскиот народ. Таквото реагирање било доставено до генералниот секретар и до специјалниот посредник на Организацијата на Обединетите нации, председателот на Соединетите Американски држави, Вселенскиот патријарх Вартоломеј, Српскиот патријарх Павле и други високи личности. Нашиот јужен сосед, мотивиран од намерите да се обезличи историското битие и институциите на суверената македонска држава, посегна и врз автокефалноста на Македонската православна црква, а во последно време сведоци сме и врз името на фундаменталната книга Библијата. Таа потреба за сопствена Библија е втемелена врз основите на библиското учење, на евангелските зборови да се научат сите народи како посебни народи и врз Педесетница, кога Светиот Дух слегува врз апостолите и ги испраќа Бог 12 апостоли на сите страни, меѓу сите народи, да им зборуваат на нивните јазици. Тие почнуваат да говорат од Педесетница на сите јазици. Тој дар на говорење на јазици го добиваат и го проповедаат Евангелието меѓу сите народи. Значи, да се противи некој против преводот на Библијата, тоа значи да се противи на Божјата волја, да се противи на планот Божји за спасение на сите народи. На тој начин тој го сопира Божјиот збор упатен до сите народи. Тој му станува судија на Бога. Реакцијата по повод првото издание на Македонската Библија била упатена до Белградското библиско друштво преку нивни представник. Меѓутоа, одговорот на реакцијата не можел да биде поинаков од оној на представникот на Белградското библиско друштво Звонимир Смилјанич, а тоа е македонската нација, македонскиот јазик и Република Македонија се признати и тоа за мене е сосема нормално.
Посебно истакнувам од 9 век имаме ситуација веќе каде што на секоја независна држава, каде што се разбира населението, важи за државите кај што населението си е во мнозинство православно, апсолутно на секоја држава иследува самостојна независна црква. Значи, во независна држава апсолутно самостојна црква. Со второто издание на Македонската Библија и нејзиното повторно регистрирање, прашањето за името одново било поставено. Тоа е време на распаѓање на поранешна Југославија и осамостојување на Република Македонија. За жал, Библијата која прво се напише во Македонија, која ја напиша луѓе од Македонија на старословенски македонски јазик, последен македонскиот народ ја доби на современ македонски јазик. Во сплетот на сите тие проблеми и избиднувања и новите меѓународни односи и библиските здруженија на некој начин не биле оставени настрана од политичките констелации. Во таа смисла, Белградското библиско друштво, како посредник на британското и инострано библиско друштво околу излегувањето на Македонската Библија, на некој начин било инволвирано во овие спорувања од политички карактер, со кои што целосно се негирале насушните потреби на православниот македонски народ. Библијата не е обична книга. Библијата е света книга, Библијата е книга над книгите. Библијата не е политичка книга. Библијата нема никаква друга индоктринација која може да го вознемири некое политичко, општествено или некакво друго гледиште, кое би можело дури да биде оспорено преку Библијата. Библијата нема таква задача. За нас е битно денес затоа што се уште не сме се ослободиле од таквиот вид ереси. Денес имате луѓе кај нас, така наречени православни, кои велат дека не можеме да му служиме на Бога на современ македонски јазик, ами само сега се додава четвртиот јазик, старословенскиот или црковнословенскиот, и се противат на преведувањето на богослужбите на современ јазик. Иако кутрите многу малку разбираат од она што го слушаат во црквите на црковнословенски јазик. Од таков карактер е и протестот од страна на управниот одбор на Институтот за национални и верски прашања од Солун, кој што бил упатен до центарот на обединетите библиски здруженија поради името Македонска Библија. Оваа политичка ситуација настојува да ја искористат Грчкото Министерство за култура, Светиот архиерејски синод на Грчката православна црква и други институции во Грција, барајќи промена на името на Македонската Библија во Скопска Библија. Светиот синод на МПЦ заседавал и по тоа прашање донел свој став. Во таа смисла, архиепископот Охридски и Македонски Гаврил Милошев, во својство на председател на Светиот синод на Македонската православна црква и како преведувач на Македонската Библија врз основа на писмото на Смилјанич од 24.8.1992 година, одговорил: "Ве известуваме дека приговорите и предлозите што ги дале Светиот синод на Грчката црква и Грчкото Министерство за култура ги отфрламе како неоправдани и неумесни, и тоа од неколку основни причини. Прво, Европската економска заедница не се занимаваше и не се занимава со религиозни и црковни прашања, а уште помалку со библиски, па во таа смисла не донела никаква одлука за нашата Библија. Такви прашања не се разгледувани ниту во Лисабон, ниту во Европскиот парламент во Брисел, на кои се повикуваат приговарачите. Второ, насловот на изданието на оваа света книга е следниот: Свето писмо, Библија, на современ македонски литературен јазик, но ако во евиденцијата на Британското библиско друштво со првото нејзино издание е наречена Македонска Библија,
како што вообичаено ги нарекувате изданијата на Библиите од другите земји и јазици, тогаш така и нека си остане и нема потреба да се менува. Трето, Британското библиско друштво досега неколку пати да издаде библиски текстови како Новиот Завет, па и Библијата во првото нејзино издание, тоа значи дека библиското друштво веќе ја признавало Македонија и македонскиот јазик на кој е печатена Библијата. Тоа е признат јазик во светот и постојат катедри за македонски јазик на познати универзитети во светот. Иако денес сите словенски народи имаат Библија на свој јазик, со какво право некој може да го оспорува да има и македонскиот народ Библија на својот македонски јазик? Дали проблемот околу името на македонската Библија дефинитивно е решен и по ставот на Светиот Синод на Македонската православна црква, одговорот го дава случката со Стивен Баталден, професор на Државниот универзитет во Аризона, Соединетите Американски држави, кој во една пригода во врска со преводот на Библијата на словенските јазици го изјави следново. Дозволете да ви го предочам моето собствено искуство преку примерот со македонското свето писмо. Во зимата во 1992 година, кога по една куса посета си заминував од Македонија, еден долгогодишен пријател од Скопје ми подари примерок од македонската Библија. Тој не ни можеше да очекува дека само неколку часа откако го примив подарокот, ќе бидам задржан, а потоа и уапсен на грчкиот аеродром во Солун. Во канонадата прашања што грчките цариници и локалната полиција ми ги поставуваа на аеродромот, главен предмет на истрагата беше обемната литература на кирилско писмо што со себе ја носев. Јас пред тоа исто така бев во Москва, меѓутоа изгледа дека грчките власти не можеа да ја разликуваат руската од македонската азбука. Најголем интерес кај нив побуди една голема книга со црни корици со јасно отпечатен наслов Свето писмо. Кога ме запраша која е таа книга, им одговорив на грчки дека тоа е Еагија Графе ста Македоника, Светото писмо на македонски. Невиден пример е да се одземе Библија на граница, или да не се допушти човек да влезе за тоа што носи Библија на македонски јазик во друга земја, бидејќи имало низ историјата на писменоста, на книжевноста, примери кога биле забранувани книги, биле спалувани книги, биле одземани отпечатени книги од некои политички и други причини. Ама ми се чини единствен пример во светот да се одземе Библија или да му се оспори на некој да влезе во некоја земја само затоа што носи Библија на македонски јазик. Македонските цркви и манастири во минатото располагале со богати библиотеки со старословенски ракописни книги. Овие стари словенски ракописи, особено пергаментните настанати во периодот од 10 до 14 век, кои често содржале оригинални литературни дела на словенските просветители и нивните најблиски ученици, можне рано биле изнесени од Македонија и сега се чуваат во разни библиотеки, музеи и архиви во странство. Значи, познато е дека македонските цркви и манастири во минатото биле богати со старословенски ракописи, со стари црковни книги, што тоа го привлекло вниманието на славистичката јавност, посебно во Русија, во некои соседни земји како Бугарија, Србија. И тие уште во текот на 19 век почнале да ги посетуваат нашите цркви и манастири и да го прибираат ова наше македонско книжевно наследство.
За тоа нешто најдобри сведоштва нам ни дал кого го интересира Јордан Константинов Джинот, нашиот преродбеника од 19. век, а кој дава конкретно извештај за секој манастир. Во манастирот Свети Јован Ветренски имаше ракописи, ако бевме ги собирале пред 15 години, значи од неговото време, пред 15 години ако се собирало, ги имаше околу 15 конски товари. Ке ви рече, манастирот Свети Димитрije, Марков манастир, имаше околу 20 конски товари книги. Потоа за сите манастири, така ке рече за Осоговскиот, за Лесновскиот, за сите тие манастири, колку огромен број книжевно богатство било. Уште во текот на 19. век, некои руски слависти и колекционери успеале од Македонија да ги однесат во Русија најстарите и најзначајни старословенски ракописи, меѓу кои глаголските евангелија Зографско, Мариинско и Охридско, како и некои исклучително важни за славистичката наука кирилски ракописни текстови, меѓу кои што се наоѓа и познатиот Охридски апостол од 12. век, пишуван врз основа на глаголски протограф, поради што неговиот кирилски текст обилува со делови испишани со глаголичко писмо. Русите, например, Виктор Григорович, па Александар Гилфердинг и некои други, пред се ги земале оние ракописи кои што биле постари, пергаментните ракописи во кои што наоѓале некои литературни дела на средновековни писатели и така натаму. Меѓутоа, подоцна за ова ракописно наследство се заинтересирале и некои црковници, великодостоинственици од соседните држави, од соседните православни цркви. Например, Прота Стево Димитриевич, кој што завршил Духовна академија во Киев, потоа бил ректор на Призренската богословија, па бил директор на Српската гимназија во Скопје, крстарел низ црквите и манастирите низ Скопската епархија и успел да собере дури над 600 стари ракописни книги и старопечатени книги. Сите овие ракописи тој ги испратил во Белградската народна библиотека, каде што за жал тие подосна изгореле на 6 април 1941 година. Од страна на соседните на Македонија земји се настојувало преку образованието и црквата да се влијае врз националната свест на македонците. Во тој период се засилени и активностите околу собирањето на македонското црковно книжевно наследство и неговото незаконско отуѓување и носење во овие две соседни на Македонија земји. Еден од можеби најголемите истражувачи на македонското книжевно наследство од постариот период е професорот Јордан Иванов, значи бугарски научник, универзитетски професор, кој што ја напуштил универзитетската кариера и кон крајот на 19. век заминал на работа во Трговското агентство на Бугарија во Солон. Значи, од тука тој фактички формално заземал некоја должност, меѓутоа целта му била да ги посетува македонски цркви и манастири и да собира ракописи, да прибележува некои записи по ракописи, по црковните храмови и така натаму. Значи, тој од Македонија исто така однел значени старословенски ракописи. Некој кој што можел да ги земе, тој ги земал со себе и ги носел во Бугарија, додека некои други кои што не успеал да ги земе или не му било дозволено да ги земе, тој сигнализирал во Бугарската екзархија во Цариград, кај екзархот Јосиф, и преку
бугарското екзархиско свештенство и преку митрополитите надлежни за соодветните епархии, истите овие ракописи биле земани, носени во Цариград, во екзархијата и оттаму по дипломатски пат се носени во Бугарија и денеска се чуваат во ракописната збирка на Бугарската академија на науките. Исто така из оваа библиотека може да се каже дека скоро сите ракописи се од македонска провениенција. Грчки владици, имаме така, например, имаме случаи каде што грчкиот владика наредува во струга сите словенски книги да се изгорат. И некој си наумари насред пладне, никој од стружани не го видел кога сите словенски книги во црквата ги изгорел. И исто така и велешки владика, грчките владици наредувале апсолутно сите словенски книги да се изгорат. И тука е нанесена пак голема штета. Струмичкиот владика, постои запис, тргна вели по цела струмичка епархија и како бич ги уништуваше сите и ги гореше сите словенски книги. Додека 36 ракописи, кои што фактички представуваат збирка на Јордан Иванов, тој ја држал кај себе на Универзитетот во Софија и кога се пензионирал, бидејќи бил избран за член на Бугарската академија на науките, тој ја подарил ова своја збирка на Бугарската академија на науките, меѓутоа под изговор дека анонимен дарител му ја предал на него, па тој, нели, во името на тој анонимен дарител ја подарува на Академијата на науките во Софија. Што е многу прозирно, затоа што оној кој што подарува така вредна ракописна збирка со стари ракописи, меѓу кои, например, и битолскиот триот од 12 век. Обично на таквите дарители им се даваат пофалници, за нив нели се даваат некои благодарници и тоа треба да му прави чест дека нели дал подарок на академијата цела една збирка на старословенски ракописи. Значи тука е јасно дека тој со оглед на тоа што ги собира од Македонија и дека секаде кај што видел ракописи, тој има една книга под наслов Български старини из Македонија, во која што точно опишува во која црква, кои книги старословенски видел, нашол, дури екстерпирал записи од нив. Истите тие ракописи, нели, што тој ги споменува во својата книга, сега ги гледаме дека се, нели, дел од ракописната збирка на Бугарската академија на науките. Меѓу архиереите на оваа бугарска црковна организација, со својата собирачка активност особено се истакнал скопскиот митрополит Неофит, кој бил македонец по род. Роден е на 4 јануари 1870 година во Охрид. За скопски митрополит, екзархиски митрополит е избран во 1910 година и со мали прекини бил скопски митрополит до крајот на Првата светска војна, значи до 1918 година. Неговата збирка брои 30 ракописи. Тој по заминувањето од Македонија ги однел во Бугарија и кога во 1923 година е основан црковниот музеј на Бугарската православна црква, тој ги подарил овие ракописи на Бугарската православна црква, каде што се чуваат и денес. При заминувањето од Македонија, тој ги однел со себе не само ракописите што самиот ги колекционирал, туку и ракописите што уште пред неговото стапување на должност се чувале во библиотеката на Скопската митрополија.
Станува збор за 30 црковни ракописни книги кои настанале во периодот од 14-тиот до 18-тиот век и кои митрополитот Неофит при формирањето на црковниот музеј во Софија во 1923 година и ги подарил на оваа бугарска црковна институција. Во периодот меѓу двете светски војни, кога вардарскиот дел на Македонија бил во составот на српската држава, со колекционирање на македонски ракописи активно се занимавале професорот протоиерей Радослав Груиќ и битолскиот епископ и подоцна скопски митрополит Јосиф Цвијовиќ. По Првата светска војна, Груиќ бил испратен од српските власти во Скопје, каде што заземал исклучително важни функции во сферата на науката, образованието и културата. Бил декан на новооснованиот Скопски филозофски факултет, председател на Скопското научно друштво, главен уредник на списанието на ова друштво Гласник и директор на основаниот од него во 1921 година Музеј на Јужна Србија. Во овој музеј, чишто директор Груиќ бил од основањето на музејот па се до неговото заминување од Скопје во 1937 година, била формирана значајна збирка со старословенски ракописи. За жал, сите овие македонски ракописи, заедно со голем број други црковни антиквитети, од страна на директорот на музејот Радослав Груиќ, биле однесени во Белград како да се негова лична собственост. Меѓу македонските ракописи од збирката на Груиќ има и исклучително важни пергаментни кодекси во кои што се зачувани литературни дела напишани од најзначајниот македонски средновековен писател Свети Климент Охридски. На маргините од овие значајни македонски ракописи, нивниот пронаоѓач Томас Милјанич, македонец од Галичник, оставил записи за потеклото на ракописните книги. Меѓутоа, записот во октоихот е намерно избришан и е скоро нечитлив, додека записот во требникот веројатно не бил забележан и останал неоштетен. Записот ја има следнава содржина. Ову сам книгу нашао у цркви Светог Атанасија у Премки код Кичева и предао музеју у Скопју као траг духовне културе Брсјака. Јула 1926 године, Томас Милјанич, Брадина. Друг еден собирач на старословенски ракописи од Србија е епископот Јосиф Цвијовиќ, кој што бил српски битолски епископ по Првата светска војна, значи од 1920 до 1932 година, а потоа од 1932 година до 1941 година, кога во Македонија дошле бугарите, ја окупирале, бил скопски митрополит. Поголемиот дел од својата збирка од 25 ракописи, епископот битолски Јосиф Цвијовиќ ги собирал низ црквите и манастирите во битолскиот крај. Меѓутоа има и одделни ракописи, старопечатени книги, кои што тој ги нашол во црквите и манастирите во Скопската епархија, кога тој бил надлежен архиереј. Истиот епископ подоцна, или по заминувањето од Македонија, ова своја ракописна збирка, која што брои 25 ракописи, ја однел во Белград. И тука ја предал, ја подарил на Универзитетската библиотека Светозар Марковиќ во Белград, кај што се чува и денес. По Првата светска војна, Цариградската патриаршија, македонските епархии кои несправедливо ги одзела од Охридската архиепископија, ги отстапува на Српската црква. И тоа на многу нечесен начин, за пари.
Тие епархии се откупени за злато, што канонски е неисправно и казниво. Тоа е симонија. Нечестноста стасала до методот на Јуда Искариотски, предавникот на Господа Исуса Христа, кој го предаде, односно го продаде својот учител и Бог за пари, за сребреници. Ете, на ваков начин се здобива со право во епархиите од овој дел на Македонија. И оттаму денес српската се нарекува мајка црква на македонската црква, преку такво мајчинство. Имено во таа 1920 година Цариградската патриаршија нема легален поглавар. Томосот е потпишан и издаден дури 2 години подоцна. Во него е запишано дека се постапува според политичките договори во Букурешт 1913 и Сен-Жерменскиот во 1919 година. Во одлуката се вели: по обичај црковните работи се менуваат според политичките. Овој пат земени се предвид исклучиво само општествено-политичките прилики и измени на овој простор. Зачудува фактот што денес српската црква не ги почитува општествено-политичките промени и новите настанати состојби. Автокефална црква е она каде што високиот клир, значи владиците, самите си ги ракополагаат своите новоизбрани колеги кои го немаат духовниот чин. Тоа е значи хиротонијата кога новоизбран владика се воведува во службата. Тоа се специјални молитви кои се читаат и доколку значи старите колеги, најмалку 2, па и 3 и понатака, од една црква сами си го ракополагаат многу избраниот владика, таа црква е потполно автокефална или самостојна. На тој начин, со епархиите во Вардарскиот дел на Македонија, Српската православна црква управувала се до 1941 година, до почетокот на Втората светска војна. Настанале измени во текот на Втората светска војна, кога Вардарскиот дел на Македонија потпаѓа под управа на Бугарија, а еден мал дел под управа на Италија. Во тој период, заклучно со 1944 година, со епархиите во Вардарскиот дел на Македонија управуваат Бугарската екзархија и Албанската црква. Во Втората светска војна и македонскиот народ, војувајќи за својата национална слобода, ги барал своите црковни права, односно барал возобновување на Охридската архиепископија и создавање на автокефална македонска православна црква. Тоа јасно е искажано уште во 1943 година на свештеничкото собрание во Издеглавје и на првиот црковно-народен собор во Скопје во 1945 година. Имено во летните месеци 59-та година патриархот Герман, дали беше со бачкиот владика Висарион, дојдоа во Македонија летото јули месец 59-та година уште и за Македонија заедно со архиепископот Доситеј хиротониса владика за Битолската епархија, го хиротониса Климента за владика на Битолската епархија, а потоа ги овластија двајцата си веќе македонски архиереи Доситеј и Климент, веќе во идните недели и по 2 недели тие двајцата си хиротонисаа владика за Штип. Што значи апостолското преемство Македонската црква го доби летото 59 година и од тогаш е таа официјално црковно правно автокефална. Во 1959 година Српската православна црква донесува одлука на највисоко ниво, одлука на Светиот архиерејски собор на Српската православна црква, во која се констатира дека епархиите Скопска, Злетовско-Струмичка и Преспанско-Битолска се издвојуваат во посебна самостојна црква, која се нарекува Македонска православна црква.
таа црква се раководи според собствен устав, со собствена иерархија и дека за тие простори не важи повеќе уставот на Српската православна црква. Потоа, Македонската црква побара автокефалност од СПЦ. Во одговорот се вели дека МПЦ не ги исполнува условите за автокефалност, а целта е повторно да ја стави црквата под своја власт. Тогаш, Синодот на МПЦ, по барање на македонското свештенство, монаштво и народ, во 1967 година донесе одлука за автокефалност. Соборот во Охрид ја прогласи Македонската православна црква за автокефална. Тогаш Српската црква го прекинува општењето со клирот на МПЦ, но не и со верниците. Целта им беше да го одвојат народот од црквата, но народот ја осуди одлуката на Српската црква и со љубов, достојно и љубоморно ја чува автокефалноста на својата света мајка, Македонската православна црква. Како што во она време пред 1150 години Свети Кирил започнал со преводот на богослужбените книги и на Светото писмо на тогашен македонски јазик, на говорот на македонските словени од околината на Солун, еве нашата црква веќе 20 на година работи на преводот на богослужбените книги и на некој начин и во тој начин предничиме и покрај тоа што познато ни од кои причини тие некои не сака да не признаат никако народ, никако црква. Но јас велам ние да бидеме признаени по своите дела од Бога, од Христа. А тоа дали некои од разни политички или други причини не сака да не признаат и црквата и ова, тоа е повеќе нивни проблем. Покажува колку малку се охристовени.